Утре на плоштадот во Автокоманда за прв пат ќе се организира отворен ден на факултетите во период од 11 до 14 часот. Целта на овој проект е факултетите од Универзитетот Свети Кирил и Методиј, кои се наоѓаат на територија на општина Газибава, на едно место да ги презентираат нивните наставни програми, наменети за студентите кои од оваа година треба да го започнат академското образование. Преку овој отворен ден, кој се организира во општина Газибава, матурантите ќе имаат можност да се запознаат со програмите кои ги нудат Природно-математичкиот факултет, Земјоделскиот факултет, Факултетот за дизајн и технологија на мебел и интериер, Шумарски факултет и Факултетот за ветеринарна медицина, за да можат да го направат вистинскиот избор за градење на својата професионална кариера. Градоначалникот на општина Газибава Борис Георгиевски ги повика матурантите утре да дојдат на плоштадот во Автокоманда и да бидат дел од отворениот ден на факултетите. На промотивните штандови ќе ги претстават своите наставни програми кои ги нудат за идните студенти. Преку овој отворен ден, сите матуранти ќе имаат директна можност да се запознаат со можностите кои факултетите ги нудат. Сакаме да им ја олесниме донесувањето на одлуката која професија ќе ја изберат. Ги повикувам сите матуранти и нивните родители да го посетат овој настан во вторник на 8 мај во период од 11 до 14 часот на плоштадот во Автокоманда. Отворениот ден на факултетите е резултат на меморандумот за соработка со кој се формира една кампус целина, која со своите содржини и активности ќе биде од голема важност и за пошироката заедница. Оваа иницијатива е во насока на развивање заеднички пристап во квалитетна едукација на младите, со што се отвораат нови можности за продлабочување и проширување на научната, техничката и апликативната соработка, преку поттикнување на иновативните вештини на студентите. Отворени денови со факултетите се организираа и во средните училишта на град Скопје.